Секој вторник бесплатна бања за штипските пензионери. Ова го предвидува јавното претпријатие ИСАР со цел да им излезе во пресрет на највозрасната категорија на граѓани. За сите други денови, картата за нив е за 35 на сто пониска во однос на редовната. Во однос на цената на билетите за пензионерите имаме само една измена, значи 50 денари освен вторник. Вторник е ден во кој пензионерите ќе можат бесплатно да ги користат базовите услуги во општа бања. Пензионерите поделени околу можноста еднаш во неделата да можат бесплатно да ги користат услугите на кежовица. Може, зашто да не? Одливат се средства и за тоа. Како секој граѓанин што плаќа, така и ние пензионерите треба да плаќаме. Месечно, дневните услуги на бањата ги користат околу 400 до 500 лица. За користење на така наречената општа бања, деца и пензионери плаќаат по 50 денари, а сите останати 80, исто колку што чини и користење на тушевите. Во делот за кади, билетот чини 150 денари, а ноќевање без туристичка такса изнесува 400 денари. Кежовица располага со скромен капацитет од 40 легла, а годишно овде се регистрираат околу 2500 до 3000 ноќевања.